Забраната за пиење на водата од водоводниот систем во Штип се уште важи. Се уште важи исто така забраната за водата за пиење од водоводниот систем и од општината Чешиново-Облешево, а на важност и на сила е забраната и во одделни села во општината Карвинци. Нашата екипа денеска беше во едно од најзагрозените села во подплачковичкиот регион, селото Кучица, каде што го посетивме и каде што заедно со контингентите пакети со храна, облека, меѓутоа чиста вода за пиење, карбинските општински власти ги посетија мештаните на селото Кучица, подплачковичко село, како што реков, едно од најзагрозените села, каде Косачка река направи многу штети, каде што 12 семејства на почетокот од оваа недела беа евакуирани за секој случај, бидејќи се навистуваше надведените води на Косачка река да ги поплават овие домови и да ги загрозат животите на овие 12 семејства. За среќа тоа не се случи, семејствата се вратија назад, меѓутоа последиците останаа. Да го видиме новинарскиот прилог. Во страф од повторно поплавување живеат жителите на подплачковичкото село Кучица во изминатите неколку дена. Основните намирници и резервите од исправна вода за пиење ни се при крај. Во локалната продавница рафтовите се празни, се жалат мештаните пред камерата на Канал 5. Многу тешко, не можам да се спием од вечера, многу се врна дош и тоа е многу лошо ме мене дојдат. Да, а не можам да од овај реката многу се дојдат пред превише овај. Моментално немаме, значи, со вода веќе сме при крај, немаме вода, така да храна и хранање исто на тај случај. Водата што, значи, нотоп ги кине тревата, немаме вода, освен водата што ние нема, и исто и со храната имаме проблем. Денеска представници на карбинската локална власт, Црвениот крст и повеќе организации и здруженија беа во ова најзагрозено планинско село, каде поделија пакети со исправна вода за пиење, храна и средства за одржување на лична хигиена. На помош на жителите од Кучица, но и на страданите од општината Чешиново-Облешево, беше и министерот за труд и социјална политика Диме Спасов. Во текот на денешниот ден заедно со Црвениот крст на Република Македонија повторно имавме средба на која што апелира до граѓаните, до приватниот сектор, до приватните бизнисмени, фирмите, компаниите, меѓутоа и диаспората која што ни е во странство и пријателите на Република Македонија да се вклучат во донациите. Бесплатните телефонски телефонските броеви кои што се отворени во текот на вчерашниот ден се веќе на располагање, и сите граѓани кои што сакаат да донираат можат да се јават и да донираат 100 денари. На жени на ВМРО ДПМН и во иднина во наредниот период ќе продолжи со потикнување на организација на настани од хуманитарен карактер. Сме помагале во иднина и ќе помагаме. Секој пат сме тука кога сме им потребни на луѓето, да им помогнеме во ваквите моменти на непогода. Иако семејствата од 12 куќи лоцирани до продолжениот речен брег на Козијачка река, по понеделничната евакуација се вратени, спокојот не им е вратен. Денешниот дожд ги држи на штрек од евентуално повторно поплавување. Дејан, она што сега на населението од тој регион му е потребно е помош. Црвениот крст и Министерството за транспорт денеска доставија вода и намирници за мештаните од тој регион. Да, Ѓорги, доставија пакети не само со чиста вода за пиење, доставија пакети со храна, со топла облека, со кебиња, сето она што е најосновно, најпотребно за еден нормален живот. Ние во овие вести, во централните вести на Канал 5, разговараме со градоначалникот на општина Карвинци, господинот Зоран Минов, каде што заедно предпладново бевме во едно од најзагрозените села, но тоа не значи дека и тоа само село ќе се посети. Добро вечер, господине Минов, ете на почетокот прашањето. Нема само да се посети Кучица, сигурно. Така, нема да се посети само Кучица, ќе се посети селото Козјак и сите тие загрозени семејства. Што сеќа се поделини? Во соработка со Црвениот крст и со уните на жени на ВМРО ДПМН на Гази Баба и од општина Карвинци, денеска и вчера поделивме пакети на вода, на храна, на прилог за лична хигиена и така. И
понатаму ќе им носиме вакви работи. Што друго ќе преземе локалната самоуправа? Локалната самоуправа преземе некоја хуманитарна акција за да може да и помогнеме на овие луѓе. Ево како за пример, јас сакам да истакнам дека како градоначалник ќе донирам мојата градоначалничка плата од овој месец за хуманитарните за хуманитарна помош на овие незагрозени лица. Со самата Леговски нова и дали се уште се работи на расчистување, на санација на онова уштеното? Так, се работи интензивно, имаме многу оштетување на речните корита и уште многу време ќе се работи. Благодарам господин Минов. Томич, еве како што слушнавме и началникот на општина Карвинци ќе се приклучи кон хуманитарната акција, делувајќи ја својата јануарска плата за помош на настраданите од најзагрозените села во Подплачковичкиот регион.